За повеќето туристички места, август е само месец кој го означува крајот на сезоната. Не и за Струга. За Стружани, август веќе 41 година е месец на ракометот. Конкретно, на ракометниот турнир. Случувањето кое на почетокот било анимација исклучиво за локалците, а потоа прераснало во престижна манифестација од национален па и меѓународен карактер. И годинава привлекува туристи од целата земја. Лепченец. Јас сум од Скопје. Дојден специјално за турнирот или? Не. Летово тука сум на летување и случајно дојдов вечера да гледам на турниро. Како ви се допаѓа што нешто вакво се случува во Струга? Епа, за пофалба е, дека вака и да продолжи понатака. Јас сум посетител на овој ракомет пред 20-30 години, овој е традиционален, ама се гледам е меѓународен дош. Тоа ме радува и гледам млади деца се весели. Ова сакаш ти ракомет? Да. Кој ти е омилен играч? Можеш ли? И за кого навиваш сега овде? За Металур. За Металур, кој ти се појаки. Искрената детска интуиција не погреши. Металурзите вчера на вистина се покажаа подобри. И во фантастичен ракометен дуел со 21:20 го совладаа белоруски Брест Мешков. Металур! Фокусот несомнено цели 60 минути беше на теренот, но не можевме да не го забележиме и присуството на целата ракометна елита на трибините. Ова е еден јако леп турнир у склопу припрема за почеток сезоне за све ове екипе. Време е угодно. Турнир е измаредно организиран, игра се добар рукомет за овај период припрема екипа и една изваредна оцена са моја страна. Ова е турнир со долга традиција, веќе се разбира дека е важен и треба уште повеќе да прерасне уште поголем турнир, иако е во овој момент меѓу петте турнири во Европа. Е, ова е сериозен комплимент. Да се организира нешто вака значајно во мала средина како што е Струга, веројатно не е ни малку лесно. Искрено да ви кажам, е многу напорно и многу тешко со оглед на тоа што веќе се припремаме веднаш после завршувањето на 40-ти годишнината од минатата година, значи скоро една година. Значи напорно треба да се обезбедат сите оние максимални услови кои што се потребни за организација на еден ваков турнир, да излеземе во пресрет на барањата на екипите и пред се на играчите, затоа што гледат и сами дека се врвни екипи, се работи за врвни играчи, значи се треба да биде комплетно онака како што треба. Задоволни ли сте? Испаднали се кажа? Искрено да ви кажам, до сега сум задоволна со оглед на тоа што и во минатата година немаше никакви инциденти, помина во најдобра организација, така да се надевам условие два дена очекувам дека се ќе биде во кејс. Сатисфакцијата е на организаторите, учесниците, победниците, но најмногу на оние кои пораснале со турнирот. Некогаш возбудени деца кои од публика ги скандирале имињата на своите идоли. Денес, успешни играчи чии имиња се скандираат. Колку тебе као Струженец ти е мерак што нешто вакво се случува? Премногу, да ти кажам, Марија. Премногу. После толку години се врати турнирот кај што му е место, значи во врвот на европските турнири кај што играат 5-6 квалитетни екипи од цела Европа, секако. Голема сатисфакција. Зовие во мојава екипа 7 Стружани кои се враќаме секоја година моментално са тука. И секако за млади деца кои се едината на овој спорт и се надам дека уште многу наумче, Велко Марковски, Јоновски, не знам кој, ќе излезат од овај град. И гостите задоволни. Па супер, ево, јас сам оде по први пут, али драго ми е, пуно луѓе, добра атмосфера, фино играт оде и јас се надам што се до година опет врати. Значи, све комплименте овај организаторима и свима ту околу. Комплименти и од нас во пакет со топла препорака. Викендов до колку патот ве води на кај Струга, да наминете на женска плажа. Денес на репертуарот има уште три ракометни средби, а големото финале е закажано за в сабота.